Премиерот Христијан Мицковски денес потврди дека претстои период за намалување на даноците. Апсолутно, во периодот кој што следи ја анализираме и таа појава. Ние кажавме, и тоа е дел од нашата програма, дека ќе се стремиме кон намалување на даноците, но да го видиме приходот оваа година како ќе биде во буџетот. Но прв чекор кон намалување на даноците ќе биде оној данок на добивка кој што се плаќа сега и сите мултинационални компании кои што планираат својата добивка да ја консолидираат овде кај нас, а таа добивка изнесува 50 милиони евра плюс, ќе добијат, би рекол, субвенција и начинот на пресметка на таа добивка ќе биде до 5%. Бизнисот е опкружен со високи давачки, а еден од поголемите проблеми за него се и високите камати, се пожалија денес од Северозападната стопанска комора. Предложено, разговарана во врска со помош на средства кои за 250 милиони средства кои нашите компании ќе имаат можност да аплицираат и да учествуваат во тие средства. Еден од битните моменти за компании, знаете дека веќе каматните стапки кај нас се високи, од 5 па до 6%, со многу подобри услови за овие средства. Сега ќе видиме, во следна фаза ќе отвориме разговори со комерцијалните банки, да видиме како таму ќе, дали како опција таму ќе се пласира или пак ќе се пласира преку на друг начин. Но важно е дека не сакаме да биде оптеретен овој кредит со дополнителни услови, бидејќи цениме дека е поволен на пазарот, е можеби со повеќе од два пати поповолни услови од тоа што може да се обезбеди од комерцијалните банки. И цениме дека на овој начин можеме да го помогнеме стопанството. Според Мицковски, главен приоритет е македонските компании да раснат и да создаваат поголеми приходи, кои пак ќе обезбедат повеќе пари во буџетот.